Најпрво да ви се заблагодарам што дојдовте денеска да присуствувате на ова наше мало литературно дружење. Јас сум Елена и ќе ве водам низ денешниот настан на кој ќе се обидеме да ви пренесеме дел од атмосферата од 3 прекрасни книги за деца. Станува разбор за првата книга Како да направиш голем и да плашиш луѓе од Alette Willis од Шкотска, Велика Британија. Втората книга е Алдабра, Жилката која го сакаше Шекспир од Silvana Gandolfi од Италија и третата книга Драг автору од Paul Manship од Велс, Велика Британија. Бидејќи исто така пред само неколку дена го обележавме денот на јазиците, одлучивме денес да ви прочитаме извадоци на јазикот на кој е напишано секој од овие книги, а потоа јас истиот дел ќе ви го прочитам како звучи на македонскиот јазик. Сите 3 книги кои ќе ви ги пренесеме денес се издадени во превод од издавачката куќа Вермилион од Скопје. Оваа издавачка куќа, специјализирана за литература за деца, се обидува на својата читателска публика да ја понуди дела кои се истовремено забавни и поучни. Поттикнуваат креативност и критичко размислување, ги прифаќаат различностите и инспирираат културен диалог. Сега првата книга, од книгата Како да направиш голем, ќе прочита Фиона, која живее во Скопје, меѓутоа нејзиниот татко Бернард доаѓа од Единбург, каде што се случува и действието на книгата. Станува збор за малата Еда, која не сака повеќе да биде исплашена. Таа заедно со својот малку чуден мов пријател Майкл решава да направи многу нешто необично, па слушнете. Then I remembered the gift Lucy had given me. I took the little book and stub of pencil out of my pocket. I could draw without Michael ever knowing about it, but I had to hurry. The hour Mum had given me was ticking away. I made a quick sketch of Edinburgh skyline and reluctantly put the book back in my pocket. Only then I did think to look for my house. It was hidden behind trees, but I thought I could see the edges of our neighbor's trees. But I thought I could gray slate roof. If I was right, the house was closer than I'd thought. Michael and I could save time by cutting through the woods instead of returning by the path. I left the roof, shut the door behind me, and started down the stairs. I was halfway down when that same feeling of uneasiness I'd had last night hit me. The tower was too still. I raced down the remaining stairs. Michael was gone. I tried the door, locked. I tried to thump on it, but my puny fist hardly made any noise. My heart pounding, I grabbed the handle and shook it. What did I really know about Michael Scott? Nothing. Now he'd locked me up and left me here, where no one would think to look for me. I remembered Mum's mobile. I took it out of my pocket, sinking to the floor with relief. I dialed home. Nothing happened. I looked at the screen. No signal. The roof, I could get a signal from there. As I stood up, I noticed Michael's bicycle. He never went anywhere without it. I doubted he'd leave it here if he meant to hold me prisoner. I went around the boxes of pamphlets to get a closer look and nearly tripped over an open trap door. A set of stone stairs circled downwards, disappearing into the dark. Maybe Michael hadn't left at all. "Michael," I shouted, cupping my hands around my mouth. "Are you down there?" I heard a muffled sound. What if he'd fallen and was lying at the bottom of the stairs, unable to move? "Are you all right?" I called. Nothing. "Okay," I told myself. "I'm going to be brave, strong Edda. Michael may be in trouble. I need to go down the dark, dingy staircase to find him." My feet didn't want to cooperate. If only I'd brought a torch.
I looked down at the phone in my hand and tapped one of the keys. The screen lit up. There was just enough light to show me each step as I descended into the ground. After 7 steps, I could no longer see the trapdoor above, but the stairwell wasn't quite pitch black. I rubbed my eyes. In fact, there seemed to be a light coming from down below. As I descended, the light got brighter. I could see 2 steps ahead, now 3. I put the mobile back in my pocket and hurried down the rest of the stairs. Emerging into a small, cluttered room, I stared around in amazement. The room was the same width as the tower, but circular. In the center stood a thick wooden table, its roughly carved edges worn by use. An old hurricane lantern, like the one Granny Ritchie always brought camping, sat hissing on the table, lighting up the rows of shelves that lined the walls from the floor to the ceiling, which was 6 meters or more above. Jumbled together on the shelves were ancient books with cracked leather bindings, mangy stuffed animals and molting birds, wooden boxes labeled with strange symbols, and hundreds of jars containing brightly colored liquids, glittering powders, dried herbs, small shiny spheres that might have been fish eggs, ball bearing of rats, eyeballs, dried up wizened chicken feet, emerald beetle carcasses, tiny brass gears, sticks of charcoal, and other things too bizarre of recognize. Michael grinned down at me from his perch, halfway up a wooden ladder that was attached to the shelves by a brass rail. I released my mouth, was hanging open, and snapped it shut. As I mentioned, the so-called family relationship had its uses, he said, gesturing regularly around the room. I had to agree. It was the most fantastic place I'd ever been in. But these on the table, he said, hanging down 2 jars of containing sparkle purple powder and the other dull gray. They were both coated with a thick layer of dust. Hey, if you're down here, why does your stuff have dust on it? I asked. I never said I knew, he said, coming down the ladder. When you're the newest in our class, I said. And I think I would remember if I'd seen you around. Not necessarily, he said, turning his back on me and swiveling the ladder around to the other side of the room. He climbed back up it, but the jars down on the table next to a big book. It looked like the one he had been reading in class. It had an old leather cover, and I could see now that it had the words, "The Book of Might," written on it in gold. Curious, I opened it up. "Don't touch that!" shouted Michael. His words echoed around the room. Startled, I let go of the cover. It closed with a bang. "That's private," he said more quietly. "Sorry," I said, remembering how I felt when I discovered thieves had looked through my most private thoughts. "The burglars went through my sketchbook," I said. "I found it lying on the floor." "Your sketchbook?" Michael asked, looking puzzled. "It's where I put all my thoughts, all the important things that happened to me. I sketched them," I said shyly. "Like any committed artist would," he said, nodding approvingly. I looked at him with surprise. Had the great Michael Scott just called me an artist? Тогаш се сетив на подарокот кој ми го даде Луси. Ги извадив малата книга и моливчињата од джеп. Можев да цртам без да знае Майкл, но морав да побрзам. Оној еден час кој ми го даде мама, полека истекуваше. На брзина направив скица од хоризонтот на Единбург и неволно ја вратив книгата назад во джеп. Но и тогаш ми текна да ја побарам мојата куќа. Беше скриена за дрвјата, но мислам дека можев да го видам работ на сивиот госпокрив на нашиот сосед.
Ако сум во права, куќата беше поблиску од што мислев. Мајкл и јас можевме да заштедиме време скршнувајќи низ шумата, наместо да се враќаме по патеката. Го оставив покривот и затворив вратата зад себе и тргнав надолу по скалите. Бев на половина пат надолу, кога го почувствував истото на чувство на непријатност од минатата ноќ. Во кулата беше премногу мирно. Побрзав надолу по останатите скали. Мајкл го немаше. Се обидов да ја отворам вратата. Заклучав. Се обидов да удрам по неа, но мојата мала тупаница едва направи шум. Додека срцето ми лупаше, ја грабнав рачката и ја занишав. Што знаеш сушно за Мајкл Скот? Ништо. Ме заклучал и ме оставил овде, каде што нема никому да ми текне да ме бара. Се сетив на мобилниот телефон на мама. Го извадив од џеб. Тунејќи на подот со леснување, додека вртев дома. Ништо не се случи. Гледав во екранот. Нема сигнал. На покривот. Таму сигурно има. Додека се качував, го забележав велосипедот на Мајкл. Тој не одеше никаде без него. Се сумневав дека би го оставил тука, доколку сакал да ми држи како затвореник. Вртев околу кутијата со листови, за да погледнам од поблизу и речиси се сопнав од отворена врата на подот. Камени скали кружно се спуштаа надолу, исчезнувајќи во темница. Може би Мајкл сепак не заминал. Мајкл, викнав ставајќи ги рацете на уста. Слушнав придушен звук, што ако паднал лежи на дното на скалите, не можејќи да се движи. Добра ли си? Ништо. Добро, си реков. Ќе бидам храбра една, силна една. Мајкл може да е во неволја. Мора да се сивнам по темните, валкам и скали и да го најдам. Музите не сакаа да ме слушаат. Да имав свет. Да, имав светилка. Погледнав во телефонот што ми беше врака и притиснав едно од копчињата. Екранот се осветли. Имаше доволно светлина само за да јас да видам секоја наредна скала. Додека се спуштав. По 7 скали веќе не можев да ја видам вратата горе, но скалите беа сосема темни, си ги против очите. Всушност се чинеше дека од долу допира светлина, како што се симнува, светлината стануваше се појасна. Можев да видам 2 скали, па 3. Повторно го вратив мобилниот во џеб и побрзав надолу по остатокот од скалите, доаѓајќи во некоја мала пренатрупана соба. Гледав наоколу изненадено. Просторијата беше со иста ширина како кулата, но окружна. Во средината имаше тешка дрвена маса, чии што грубо изделкани рабови беа изавени од користење. Стара газна лампа, како она што баба Ричи секогаш ја носеше на кампување, стоеше подсвирнувајќи на масата, осветлувајќи ги полиците на кои ги покриваат зидовите од под до таван. 6 метри или повеќе во височина, нафрлани на полиците, имаше прастари книги со испукани повези, изветвени балансирани животни и птици кои се распаѓаа, дрвени кутии означени со чудни символи и стотици тегли полни со течности во светли бои, блескав прав, суви билки, мали сјајни сфери, кои би можеле да бидат рибини јајца, топчиња или очи на ставаци, пресушени збрчкани нозе од кокошки, смарагди бубачки, мали месингани запчаници, стапчиња, јаглени и други работи, премногу необитни за да знам што се. Мајкл ми се насмеа, застанав на половина до дрвената скала која беше закачена на полицата на месинганов шифр. Сватив дека устата ми виси отворена и ја затворив. Како што спомнав, тоест семени врски имаат своја корисна страна, рече тој. Покажувајќи величинствено ми собата, морав да се согласам, ово беше најфантастичното место каде што сум била. Стави ги овие на масата, рече тој, подавајќи ми 2 тегли. Во едната блескава виолетова прав, а во другата сива. Обете беа покриени со дебел слој прашина. Ако си нов овде, зошто твоите работи имаат прашина? Јас не реков дека сум нов, рече тој слегувајќи по скалите. Па, нов си во класот, реков. И мислам
дека ќе се сеќавав да сум те видела до сега. Не мора да значи, рече тој, свртувајќи ми го грбот и вртејќи ја скалата кон другата страна на собата. Си искачи по неја повторно. Ги спушти в теглите на масата. Веднаш до една голема книга. Личеше на оно што тој ја читаше на час. Имаше стара кожна страница. Имаше стара кожна корица. И сега можев да видам дека пишува книга на моки, напишено со златни букви. Любопитно ја отворив. Не допирај, викна Мајкл. Неговите зборови ја декна ни собата. Исплашена ја пуштив корицата. Се затвори со страшен тресок. Приватно е, рече потилко. Извини, реков ставајќи се како извини, реков, сеќавајќи се како се чувствував кога видов дека крадците ги виделе моите најприватни мисли. Крадците го гледале мојот бог за цртање, реков. Го најдов нафрлен на полот. Бог за цртање, Мајкл праша гледајќи збунот. Таму ги пишувам сите своји мисли, сите важни нешта што ми се случиле. Ги црта, реков срамничливо. Како и секој посветен уметник, рече тој, климајќи со главата. Го погледнав изненадено. Дали тоа великиот Мајкл Скот ме нарече уметник? Втори изведок од книгата која носи многу интересен наслов, Алдабра, или Големата жилка. Уште од самиот наслов, книгата звучи како предизвика. Приказната не е ништо помалку од тоа. Случувањето во прекрасната Венеција ќе не запознаат со Елиза, чија баба се претвара во жилка, а таа мора да биде храбра и да открие тајната на семејството. Трикот за да измениш смртта е да се промениш, моја Елиза. Секој пат, кога ја прошепотеше оваа реченица, баба Еја ги ококоруваше очите и интензивно ме зјапаше. Нејзиниот внутриден странски акцент доаѓаше до израз, а гласот остануваше да виси врз амбисот, на мистериозност. Јас се тегнев како јажена лак, с устата подзатворена, очите вперени во неа, стивот задржан на дното на грлото. Се надпреварувавме кој повеќе ќе ги расшири очите. По еден миг, прекинувајќи, баба ми ги фаќаше рацете и со шипот, што мирисаше на јасмин и зачини, почнуваше да ми ја раскажува легендата за еден стар народ на крајот на светот, каде што жените, ако сакале, не умирале никогаш. Господарки сами на себе се претварале во нешто друго. Трикот да не умреше да се промени, што му така, не дека е некој лесен трик, достапен на сите. Таа пробала една што не ја успеала многу добро. Напротив, за волја на вистината се отишло по ѓаволите. Ова го кажуваше смешкајќи се. Бабо, во што сакаше да се претвориш? Не можам да се сетам. Во сирена помагав јас, мислејќи на сликите што баба ги црташе. Една од нејзините омилени теми беше онаа за девојчиња со сребрести опашки на риба што танцуваат во сините води. Сирена, сега кога ми кажуваш ова да, ми се чини дека си во право. Не успеав во тоа. Сирени, не сум сигурна дали постојат. Се насмевна уште еднаш, потоа стана сериозна. Види, Елиза, можеш да се промениш само во она што веќе интимно ти припаѓа. Последен Димитри ќе ни прочита кус изведок од драг автору. Во оваа книга на Пол Маншип, едно момче на иста возраст како Димитри, ќе научи да преземе контрола над својот живот, наместо да оставя некој друг да му го пишува и да го нарекува губитник. Сем Вилоби го следи само лоша среќа, но кога мистериозниот старец ќе му каже дека е автор кој го режисира неговиот живот, се почнува да звучи многу подмолно. Може ли Сем да направи нешто за да го смени сценаријот? Chapter 2 Contact. Words were spinning around Sim's head, not stars. Words. A whole flock of words, some fading away while fresh ones materialized to take their place, fluttering and spiraling around him. And yet, each word was the same word in various sizes, colors, and fonts repeated over and over again. Loser.
He closed his eyes, hit against the dizziness, but it didn't seem to do any good. When he opened them again, his sense of balance deserted him completely and he found himself toppling backwards. His fall was broken by a chair, which caught him, slid back a few meters, and spun him round. The last remnants of the world faded away. He found himself face to face with a computer screen. Apart from a tiny pool of light shed by the monitor and the red disk lamp perched beside it, everything else around him was cloaked in darkness. Where was he? He couldn't see for sure, but the space he found himself in felt huge, like a warehouse or an aircraft hangar. The screen stared at him and demanded attention. There was a word sitting at the top. Hello. Hello? Sam frowned. He hesitated, then typed, Hello yourself. The reply came quickly. Is something wrong? Who the heck? Who is it? He typed. It's me. A great help. Who is me? The author. Sam didn't know any authors. What author? The author. The author. Author of what? The author of your story. Sam spun around in the swivel chair. He felt that someone was watching him. Those bumps on his head must really have rattled his brain. More text appeared. So, do you like it? Like what? Your story, of course. Who the heck was this person? What was he on about? No, I don't. There was no reply for half a minute. What's wrong with it? What's wrong with it? What's right with it? It's got fighting, hasn't it? How did he know that Sam likes stories with fighting? Yeah, but it would be a lot better if I won, being as it's my story. Who said that you were the main character? Aren't I then? Yes, you are actually. Околу главата на Сем во круг се вртеа зборови. Не звезди, зборови, цело јато зборови, од кои никој блимнеа, додека на нивно место се материализираа нови, летајќи како пеперутки во спирали околу него. А сепак, секој збор беше истиот збор, повторуван во различни големини бој фонтони. Губитник, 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 губитник. Цврсто ги затвори очите за да се избори против вртоглавицата, ама попусто. Кога повторно ги отвори, неговото чувство за рамнотежа сосема го напушти и тој се преврти наназад. Палот му го ближе кој столицата, која го впати. Се вради наназад, некој метри го заврете во круг. Последните остатоци од зборовите избледеа. Се најде лице во лице со компјутерски екран, освен меличкото светло што го фрлаше мониторот и црвената столна лампа исправена покрај него, се друго околу него беше прекриено во темница. Каде се наоѓаше, не можеше со сигурност да види, но местото каде што беше изгледаше огромно, како магазин или хангар за авиони. Икрано зјапаше во него и бараше внимание. На врвот имаше еден збор. Здраво. Здраво, Сем се намрти. Малку се колебаше, а потоа истипка. Здраво и на тебе. Одговорот дојде брзо. Има некој проблем? Што па ќе волите? Кој си ти? Истипка. Јас сум. Баш ми помал. Кој јас? Јас, авторот. Сем не познаваше никој автор. Кој е автор? Авторот. Авторот на што? Авторот на твојата приказна. Сем се заврте во круг на столицата на вртење. Чувствуваше дека некој го наблюдува. Џумките на главата сигурно му го растресле убаво мозокот. Се појави уште текст. И ти се допаѓа ли? Што дали ми се допаѓа? Твојата приказна се разбира. А кој појаволија беше тоа? Зашто ли зборуваш? Не ми се допаѓа. Половина минута немаше одговор. Што ја фали? Што ја фали? Што не ја фали? Има тепачки, нели? Откаде ли знаеше дека Сем сака приказни со тепачки? Аха, ама ќе биде многу поарно ако јас победував во со оглед дека е моја приказната. Кој рече дека ти си главниот лик? Не сум. Да, всушност си. Се надевам дека уживавте во книгите кои ви ги представивме. Знам дека ние уживавме. Се надевам дека ви интересира да ги побаравте во книжарници или во библиотеки и да ги прочитате. Ви благодарам.